Ова последна реплика, контрареплика ќе биде во однос на колешката, ќе ја сфатите така, сфатете, не сме повеќе. Меѓутоа, избегавме далеку од темата која што беше, меѓутоа, го правите отстапки земни, мислам дека сега и понатаму така ќе се движи дискусијата, меѓутоа, тоа е тоа. Зборувате за двојазичност. Од цел 100 нема да го вадам пак, може некој друг ќе го, нема проблем. Имаше собрание Фудбалската федерација на Македонија во саботата. Блиски до ВМРО-ДПМНЕ, кои што беа делегати таму, гласаа и едногласно изгласаа втор официјален јазик во Фудбалската федерација на Македонија од саботата па наваму, значи во време на владење на ВМРО-ДПМНЕ, да биде и албанскиот. Повторувам, гласаа делегати кои што се многу блиски до ВМРО-ДПМНЕ, а и впрочем целото раководство е под капа и под ингеренции на раководството на ВМРО-ДПМНЕ. А тоа го слушнав и во бомбите. Ви благодарам.